пред големото дерби. И сега одлично украдена топка, Вучинич, еве можност, Греко, Симплисио, пенал. Пенал за Рома. Чисто играње со рака, нема што. Намерно или не, сепак го смени правецот на топката. А сега Боријело и Муслера. Очи в очи. Брани Муслера, но немаше среќа. 0-1. 52 минута. Водство на Рома. 0-1. Боријело пенал. Не може да поверува Муслера дека дозволи да биде совладан, прочита каде ќе оди топката, погледнете, веќе ја имаше Муслера, но му побегна. Заводство на Рома од 0-1, голема радост на навивачите на Римската Волчица. Се судрили Штајнер и Стендардо, нема прекршок, Баптиста, уште еден пенал за Рома, уште еден пенал за Рома, не размислуваше Морганти. Со втор пенал да дојде до водство, мирно да го приврши над преварот, Диас во дуел со Баптиста, пред малку влезе на местото на Боријело, кој погоди од пенал во 52-та. Вучинич 2-0, 87 минута. Пред голема победа е Рома на дербито на главниот град на Италија. Вучинич 87 минута. Наполи Парма 2-0. Еве го голот на Вучинич, многу посигурен од Боријело.